Dragan Todorovski со својата супруга Злата има лубави замисли и визии за животот. Уште пред неколку години заедно со неа започнува да гради дом за своето семејство во селото Одрено Гиновци, каде непосредно и се наоѓаат остатоци од старата куќа во која го минал детството и која им се заканувала во секој момент да падне врз нив и децата. Како младно и како семен, тој печелил во тугина и со Злата не верувале дека еден ден ќе дојдат до просијачки стап. Но несреќата што еден ден како градежен работник ќе му се случи во Сочи, Русија, ќе ја прекине низата од среќни денови во животот на ова семејство. Многу негови колеги тој ден загинуваат, а тој ќе остане повреден и вратен во родната земја. Оттогаш веќе ништо не е како порано. Иако останува жив, веќе се тргнува надолу. Куќата останува карабина, а Гане, неспособен за физичка работа поради операциите, дури нема да може и леп да обезбеди за семејството. Децата растат и бараат основни услови за живот. Затоа последните години ова семејство почнува да влегува во агонија. Приход немаат од никаде, освен ако отидат со децата во планина да бират чипки и да ги продадат за да купат брашно и замесат леп. И нема поголема болка ке речат овие несрекни татко и мајка од тоа да создадеш нов живот, а да немаш услови да му овозможиш убаво да живее на своето дете. Нивните деца, освен за компир, граф и суп леп, за друго и не знаат. Ново облека од продавница не облекле, па затоа Гане со сопругата Злата одлучија да застанат пред јавноста и со солзи да го стават своето срце на дланка. Драган и Злата потекнуваат од цело Одрено. Живееле во оваа куќа зад мене долги години, се додека не се сплашеле дека таа куќа ќе им ги поклопи децата. Затоа денес живеат во куќа која што се уште во фаза на карабина, но тешко преживуваат. Добар ден. Како сте, Злата? Правам ручек. Правите ручек. Што правите? Компир. Зошто компир? Епа. Не мога брашно. Тоа ви е единствениот избор што можете да го дадете на децата. Колку деца имате? Пет. Пет деца. Каде живеете? Во оваа куќа тука? Во оваа куќа. Како ви е животот? Како поминувате? Малку тежа. Немате никаков приход, но... Приход немам. Како обезбедувате средства, пари? Пари... Преку што? Преку шипка. Берете шипки? Шипка. Сите заедно? Сите заедно. Кога одеш и ти, како го уставаш малото, гледам имате и бебенце? Го носам. Со вас го носите? Без оглед какви се временските прилики, дали врне, дали... Кога овече ми тоа. Но, велите, тешко се живе и затоа сакате да ја раскажете вашата животна приказна. Драган потекнува од Гиновци, каде во старата куќа од татка си го минува детството. Има еден брат кој умира многу млад, на само 48 години, а тој одлучува прво ништо да спечали, а потоа да создаде семејство. Но старата куќа повеќе нема да биде место каде мирно ќе спие ова семејство, бидејќи постоела опасност да ги затрупа. Па затоа Гане одлучува да печали во тугина, каде еден ден, после еден несреќен случај, неговата Злата ќе останеше без сопруга, децата без татко. За среќа, тој останува жив, но поради повредите во родната земја, тој продолжува тешко да живее. Каде порасна точно? Во која куќа? Оде е уној куќа. Но таму... старото куќа. Имаш ли браќа, сестри? Брат ми умре во Црна Гора. И си он како мене загина таму. Ја па теше загину у Русија, ама ја се врати жив и здрав. Фала Богу. Со скршину ногу. Па сам добар. Кога одлучи дека нели треба да создадеш семејство, ја пронајде Злато. Да. Живеевте со старите, со мајка ти татко? Мајка ми беше починена на 48 години. Татко ми остана с мене. Па така, со децава, с пошкова, со децава, малку земјоделие и така. Живеевте ли во старата куќа, која повеќе... Па живеем во старата куќа. Но таа е премногу стара и... И мора да правим друга куќа. Учнавте со супруга да ја правите таа куќа? Па таа куќа. Меѓутоа устана до оваа фаза, бидејќи... Немате средства? Па малку услови. Ќе се борим. Што работевте кога бевте помлади, кога почнаа да ви се раѓаат децата? Па по нива. Земјоделија. Сади копир. Колку деца имате? Пет. Пет. Колку години ви е најстарото? Ова е најмалото? 21. 21.
како ете со нив издржувате? Рековте дека тоа најголемото дете би било и болно и едва го спасевте. Што му беше? Операција се мала прави. Операција му правевте? Пре тоа време многу го миеше. И многу во живот имаше. Ја не седеше дома. Не идеше по туѓите земји. Дома не сам седел. Ја ќе доеше дома само 20 дена. Што донеше парите ги заловеше у куќата. И оставеше на татка ми некој пар. И решија се жен. На 37 години. Него сакаше да замину, да заработу пари. И реши, кад зема пари, кад покри ова куќава, и не ми достигна јаш од од крајот, па за санолитку да покрива. Епа, немам услови, имаше една нива продаде и дојде до пари и го изгради. Така ја изградивте куќата? Така. И у Сочи, като отиде, имаше уа пара. 1200 долара. Колку години имаше ти тогаш? Тога имаше 44 години. А веќе беше женат? Да. Имаше и синчињата. Двете синчиња, што да, се 20 години. Да, двете синчиња. Што се случи во Сочи? Каква несреќа доживеа и како ја избегна смртта за вака? Та е голема трагедија. Дори ми служете, че сега и руката ми скржена. Што се случи тој ден? Валето се случи, каде издаје платното. Не е кабаат човекат, ја наш, македонец. Све с македонци сам работил. Каде гнаа платното, и се ок, кад полете краната, од ампула. Што имаше, што збра? Ве потепа тој. Мене, како држеше рукото на шалон, сајдата ме фати, многата отиде. Добро не сам жив. И ја отпадна унесет, после ми кажа, однесе ја не таму руѓе. Четворица ли, троица ли, рекја. Од мојто бригаду, еден умре, овија од другото бригаду. Да ти кажу, поштено има четворица, ќе ги докараа с авион. Твоите повреди сериозни ли беа? Каде продолжи да се лечиш? Моја рука беше многу лоша. Тоа ќе те спречи подоцна да работиш? Е, оде нема коска. Упаднал во екранот кога работил таму и виш ногата повреди. Не си дојде. И затоа мораше да се врати тука. Од тогаш не може да најде... Не може да најде работа. 6 месеца кога ми рука да беше. 6 месеца не сум знал дека имам рука. Времето за ова семејство како да застанало оној ден кога се случила несреќата на Драган, зашто тој ден тие не можат да најдат работа, не можат да удрат ниту шајка за да доправат куќата, а се поретко се сногиат и да обезбедат храна за своите деца, кои веќе долго ја трпат сиромаштијата. Како живеете тука? Сиромашки. Так беше богато. Што значи сиромашки? Како ви поминува еден ден? 700 денара. Во денот? Да. Како ги обезбедувате тие 700 денари? Урет по шупинки. Толку е. По 35 динара. Ситното не се бере. Бери, бери, кини, кини, кини. Не се бере, бе там. И секој ден морате да одите за да обезбедите пари? Да. Ако сакате да јадете? Не, па мора. Што да правим? Животот нема. Купувам по 2 кила брашно. Што купувате од тие 700 денари? Те ќе дејемо брашно. Те имаше нешто пипер, те печени пиперки, те од подлиджанче нешто. Тоа го насадимо, што насадимо. По 400 квада гатуј. Нема ни 400 квада. Испечи пиперки, подлиджанче не прави. Тоа е сиромашки. Но тоа јадете во лето, во зима? Во зима од подлиджани направимо пинџур. Што викат ние наши. Тури во Риги пинџур, бери. И тоа е. И води папори. Во зима има ли чек? Има. Водимо многу далеко. Дури лисет, му иште, лисет. Снег не снег, морамо да живеам. Ово пустинче, далеко бе, не се носи.
И децата ли ги ангажирате да берат со вас? Па и они ми помагат. А како со малото дете? Девочето ми помага. Чувам га, носим га кај ќе топло времето. И бебето го носите? Га носим во планина, е по-топло. Уште еден месец ако се бери тоа. А другите месеци како ќе преживеете до наредната година? Не знам како ќе преживеам. Месечно, колку имате приходи? Па, дева приходи. Немате никаков приход? Па, немаш приход. Супругот не ви работи? Па, не работи. Зошто? Па, деки се запусли. Понекад брат ми Никола дооди од ред и утрето дон и ми и јас одам со снима. И ти одиш? Тешко ли е да се берат шипки? Малку бодајат сипките, ама мене не ме боцкат. Како не те боцкат? Па тоа имаат трнчиња. Ти имаш нежни прстиња. Ама мене не ме бодаат. Вода? Имате ли вода? Вода унутра не е уведена. Овде само на пумпа. На лонче овако. И корито, и се избања. Во корито? Внатре? Во корито. Внатре немате нито тоалет? Па нема, оно имам када, ама вода треба да преключам. Како ве бањаат мама и тато? Така, има тенџере, земеме, ставиме вода, сгрееме и се избањаме. Каде ве бањаат? Внатре во куќето? Да. И така преживувате, не земате никакви не, приходи? Не, така социјална идеја опраѓава. Икат, Драгане, има земјиште. Абе, тоа земја не е обработлива, бе, луѓи. Се е шума. Иде да маркирам дрва. Мој дрва. Не ми дај дрва. Иду збирај тамо вам кој да е падено дрва. Е, скапали дрва да огреи деца. Поголемите деца, добри ли се здравствено да можат да... Абе, добри тоа не са. Добри, тоа е да не можат ли да работат? Абе, нема примање. Тражите и они. Кога би им се обезбедила работа, би работали ли децата? Кога некој би понудил? Како не, бе? Много ми тражи. Дај, викат, купи ни по едну кифу. Купи ми овој, купи ми во школу. Највеќе во школу. Хо. Но вие немате пари? О, викам, мајко. Викам, ватко, имаш и ти некој пару. Тато нема, купи брашното, купи квасац, купи сол, купи овој, купи оној, тато се е скупа. Толку за пара бе, тато. Еве ви ја 20 динари. Како може да купи некој? Со 20 динари ги пораќате помалите деца во училиште? Нема, тешко е и луѓи. Јаде во компири, не на дело преживе. И во компири. Постојано им варите компири? Па компири нема, леп нема пари. Леп не е купувата? Па нема пари, да, ако имаш пари, ќе ќе купиш. Тоа ти. А за бебето? Бебето и оно јаде компири, млекце за него тамо. Од чипките оставај ми. Така? Па кога има брасно, мама го замеси и направиме киси и има... мармалат и тоа направиме и отидеме на школа. А ако не купите брашно, ако не собирате шипки, тогаш како ве праќа мама во училиште? Па... без јадење, без храна? Да, понекад. Понекогаш? Да. И тогаш како ти поминува денот кога си гладна на школа? Па малко чудно. Што ти е? Ги гледаш другите дечиња јадат? Да. Си видела ли нешто да јадат поразлично дечињата од тебе, а ти нема мама пари да ти даде тоа да го купиш? Да, јадат. Што јадат ти, а ти немаш пари да се купиш? Јадат бурек, носат ја од дома. Ти за бурек имаш ли пари? Си јадала ли бурек некогаш? Не. Не си пробала бурек до сега? Да. Абе, сакаш ли да јадеш бурек? Да. Како изгледа бурекот? Со што бурек?
Со месо или со сирење? Со месо. Денеска што ќе јадете? Мама ќе направи нешто манџо. Манџо јадете? Кој има и леп, ја земам во манџото, го надробам и го јадам. Поубаво е со лепче, нели? Да. И поубаво се најадуваш? Да. Но некогаш немате? Тогаш како го јадеш гравот? Така. Така, без леп? Да. Како пишуваш кога е темно? Па, има една батерија и ја се упавам и оно свети, јас пишувам. Су батерија? Но така не ли табулата учите малку, кога помалку свети? Не. Не табулат. Ти сепак сакаш да учиш и да бидеш добра во школа. Да. Болката на овој родител го натерала тој неколку пати да посака да посегне по својот живот, но само вербата во Бог го враќа назад во реалноста да се бори за своето семејство и да се надева дека еден ден тие повторно ќе бидат срекни. Доаѓа ми викам, дидо да се отруи неѓе. Фано редат и да се отруи. Да ме беше утепал и мене там. Мртва да ме донесеше. А не да гледам овој неволју. Овој муку. Мене ми не потребно беше да направише тамната соба. Собите да ви се средат? Да. Се живее ли така во такви соби? И па сега, у таква средина сам шо да ме. Спим со сестра ми Драгана и со тато и со мама. А јас не знам нигде ако може да најдам работа. Да работиш у мене онака го, ама со превозот како ќе. А што имате завршено? Може ли негде да работите нешто? Средно. Имате средно? Ко функционер. Ко дете, знам, било и кога сам се родила, јас било е сиромаштија. Ама чувам у краве, у овци продава и така. Можеш и на стучарство да удариш. Чува, чува една крава и продава една телети ти услови. Би чувале? Кога па ќе чувам, зашто не чувам, ја чувам. На тој начин би имале и млеко, и месо? Па млеко и сирење. Сирење. Ја само цело си правам сиравото. Само додојам до пара и ќе купам една. Те телеки извадиш од кравата, те млекце, сирење и со стоа. Него како да го купам. Знаете ли како човекот станува отпорен и издржлив? Минуваат болката, ударите, разочарувањата и си вели, продолжувам понатаму. Сваќа дека од соништата кој ги сонувал, не му преостанува ништо друго освен да ги заврти ракавите и сам да го промени својот живот. Тоа се случува кога човек ќе свати дека поентата на животот не е во лузните кои ги стекнал, туку во лекциите кои ги научил во животот.